Вооружена престрелка доцна попладнево се случи во скопската населба Газибаба. Две групи се пресметале со автоматско оружје, а едно лице заврши во болница со тешки повреди во стомакот. Настанот се случил во 15 часот на улицата Бајрам Шабани. Повреденото момче половина час подоцна било однесено во Универзитетската клиника по хируршки болести Свети Наум Охридски. Неофицијално повредениот бил само оставен во болницата, а возачот што го донел со возило Голф 4 веднаш заминал. Од старата градска болница за Алфа потврдија дека кај нив бил примен пациент со прострелна рана во стомакот. Тој е згрижен на интензивна нега, а доцна попладнево бил опериран. Како што дознавме од докторите, момчето на 27-годишна возраст е во тешка здравствена состојба, а поради сериозноста на повредите, докторите не ја исклучуваат можноста состојбата да му се влоши. Во инцидентот за малку ќе настрадал и случаен минувач. Тој со своето возило марка Голф возел по улицата, кога заскитен куршум му го распарчил стаклото кај совозачкото седиште. Возачот, видно вознемирен, даваше изјава на полицајците, а за новинарите само кусо одговори, оти е среќа што останал жив, бидејќи куршумот буквално прелетал зад неговата глава. Инаку повеќе од еден час полициски службеници и екипи на Крим техника вршеа увид на лице место. Едно од возилата што учествувале во инцидентот, околу 17 часот беше пронајдено на паркинг близу скопскиот хотел Буши. Нашата екипа таму затекна засилено полициско обезбедување, кое го чуваше автомобилот Голф, кој неофицијално бил погоден со четири проектили од автоматско оружје. Службениците од МВР не замолија да го напуштиме местото и не дозволија да го снимиме сивиот Голф со скопски регистерски таблици. Инаку, наспроти нашите информации од терен, од МВР официјално соопштија дека во случката едно лице било повредено со куршум од пиштол.